Државата, без малку три децени, е најголемиот работодавец во земјава. Додека огромен дел од обшествените компании пропаѓа, администрацијата растеше. Партиска или професионална администрација, голем и гломазен јавен сектор или ефикасен и компактен сервис во служба на граѓаните? Првото е реалност, второто е стремеж кој засега е недостижен. Денес во јавниот сектор има 1314 институции кои вработуваат над 132.000 лица. Бројката на јавната администрација со вработените во акционерските друштва во државна собственост и привремено вработените достигнува над 140.000. Секоја влада ги третираше овие вработени само како бројка за време на избори, бидејќи вработувањата се даваа по партиска линија, а не нужно по степенот на образование, стручност и компетентност. Декларативно, сите влади досега се бореа за креирање на професионална, а не за партиска администрација. Сепак во пракса, секој обид за коренита и професионална реформа остануваше само на хартија. Инаку, за да е појасно зошто е важна реформата на јавната администрација, доволно е да се знае дека таа е една од темелните реформски области на патот на секоја земја кон членството во Европската Унија. Во превод, без ефикасна реформа на администрацијата нема влез во ЕУ. Нашата анализа ја започнуваме со стратегијата за реформа на јавната администрација за периодот од 2010 до 2015 година. Визијата или крајниот продукт на оваа стратегија беше дека јавната администрација ќе прерасне во ефективна, ефикасна и отчетна администрација која безбедува услуги ориентирани кон граѓаните. Ние тоа не го велиме, тоа го пишува во стратегијата. Но дали денес тоа го добивме? Не. Се предвидуваше дека до 2015 година ќе добиеме администрација која ќе функционира на транспарентен и отворен начин, а воедно ќе ги исполнува сите вредности и стандарди на така нареченото добро владење во рамки на Европскиот административен простор. Дали е ово исполнето? Не. Се предвидуваше дека јавната администрација до 2015 година ќе прерасне во медијатор за постојан и одржлив социјален и економски развој на државата. Ни ова пропадна во вода. Од тогаш има нова влада и нова стратегија за реформа на администрацијата, и тоа за периодот од 2018 до 2022 година. Во стратегијата, како еден од приоритетите, повторно е ставен акцентот на деполитизацијата на администрацијата. Овој пат се планира да се професионализираат високите раководни структури преку јасно разграничување помеѓу политичкото и професионалното ниво, како и преку воведување на категорија високи државни службеници. Чекорите на владата беа препознаени од Советот на Европа, кој во последниот извештај наведе дека земјата е умерено подготвена за реформа на јавната администрација. Постигнат е добар напредок во спроведување на стратешката рамка во делот на координација и развој на политиките. За ЕУ позитивно е тоа што Државната комисија за спречување на корупција почна да се занимава со случаите на политичко именување на службеници од претходната, но и од сегашната влада. Сепак, и Европската комисија смета дека потребни се поголеми напори за да се зајакне одговорноста на администрацијата и за да се спречи политизација на јавните сервиси. И токму ова е магепсаниот круг на кој се враќаме – политизацијата. За успешна реформа не се потребни само стратегии, туку јасна политичка волја од страна на сите политички играчи во земјава. Новата стратегија, како работен документ, изгледа како чекор во правилна насока, коменување на изгледот на македонската јавна администрација. Но во реалноста, надвор од стратегиите, администрацијата и денес боледува од истите болести, како и досега, партизацијата, преработеност, некомпетентност во многу сектори, па потребно е повеќе од само развивање на вакви стратегии. Токму затоа и новиот обид за реформа на јавната администрација лесно може да пропадне во вода, ако таа се третира како партиски гранат, во кој може да се влезе само со партиска книжка. Кога политиката ќе ги тргне рацете настрана, тогаш полека, но сигурно, ќе се претвори во вистински јавен сервис во служба на граѓаните. Тогаш нема да има потреба да се нудат на приватниот сектор оние кои што не се вредни работници од јавната администрација, од едноставна причина што тие воопшто нема да добијат ниту шанса да се вработат. Креирањето на реформски политики е одличен почеток на секоја позитивна промена, но клучно за таквата промена е коренито менување на концептот за тоа што е јавна администрација. Кога таа ќе се претвори во сервис на граѓаните, а не сервис на политиката, тогаш ќе бидеме неколку чекори понапред по нашиот пат кон Европската Унија.